Чепраш все, що ти ти речем. Розбрав? Окей, все чепрам. Що ти ето телефону тук? Що ти, Гале? Ами, конечен за горе. Много модерни телефони снимали горе. Много модерни. Това гледаш да кае цървен? Гледам. Ува ти е цървен телефон. А. Цървена линия. Ама бе. Само за мержеси, само за горе, директ лайк. Чок стиш ти. Како бе? Така, кој ќе сакам нешто, пример, таму да рингам, таму горе, да кренам телефона, така, пример, кој ќе сакам, например, на светилија да му рингам. Е, шо? И ќе завртам, така, и ќе бричам. Илија, дај ме слушай, житоќи, дај пусти еден гром и опни во овој долу поглад. И свети Илија, не еден, два, за да не го люпни. Еден, стај ме, кој ќе поглад. И шо друго? Или кој ќе сакам на свети Михаил Архангел да му рингам. Михаил, дај ме собери го, ме убила прај долу и кажи реш овој летно. Ама бе! Да бе, за тоа е. Истина? Да бе. А бе. Шо? Немаше бе некој за свршеници да му рингаш, да е потурни малце на батава, а? Абре, има. Има? Има, за good, се има. Гуд, ама чека. Прво ние двата да видиме шо ќе самите да направиме, па после ако сгусти да бе ќе рингаме. Гуд, гуд. И се, кажа. Имаш на некоја девојка вака френо око, некоја си, е бендис ваш, а? Кажи, имаш некоја? Имам! Гуд, браво, браво, супер шо бе, они е во стари шо, супер. А, кај живе? Кој кај живе? Па ова, таа девојка да шо имаш френо око на нејце, кај живе? А, таја? Тука живе во Томастон. Гуд, браво, браво, браво. Таа значи во Томастон. А, другата живе во Престон. Имаш две, а третата во Сатамас? Три! Три! Па шо викаше ме понас одека прчелена? Па за ми хелпате! Шо ти хелпаме, ми си се хелпал ти самиот три! Еба, во тоа е проблемот дека се три! Ма немој, во тоа е проблемот! Многу ти се, не можеш да издржиш, а?